Јас сум Горан Стефановски, ембриолог во болницата Пловдив. Денес ќе зборуваме за новата лабораторија во болницата Пловдив, која ја пуштивме во употреба пред година дена. Новата лабораторија е визија на примариус доктор Трпчевски за унапредување на просториите и условите во кои нашите ембриони растат. За реализацијата на идејата за подобрување на условите на ембрионите, започнавме со изготвување на една студија од страна на наша колешка Александра Марковска од Quality Consulting Скопје, се со цел да се увиди кои услови треба да ги исполнува една инвитро лабораторија, за да може да речеме дека ги исполнува највисоките стандарди, со тоа што таа ни посочи дека мора да го исполниме ISO 6 стандардот, за да може да се нарекуваме на модерна лабораторија. По препорака од Quality Consulting, архитектонскиот план беше изготвен од фирмата Архинова и се започна со извршување на ISO 6 стандард. Ова не е само нова лабораторија, ова е и нов стандард во Македонија. За потребите на квалитетот на воздухот, направивме трослојна филтрација, со која последната филтрација е HEPA филтрација. Исто така се инсталирани две клими комори со капацитет од 5500 метри кубни на час и со тоа можеме да обезбедиме минимално 32 измени на воздух на час во секоја од лабораториите. И се инсталира нов систем за надпритисок како би се спречиле контаминациите во самата лабораторија и се инсталира овлажнување на самиот воздух, со тоа што можеме да постигнеме 60% влажен воздух во самите лаборатории. Лабораторијата располага со 35 позиции на технички гасови, кои со гордост можеме да кажеме дека го реализиравме проектот со технички гасови Скопје. Секоја позиција е регулирана од засебен манометар со фино подесување од 0 до 5 бари. И исто така со технички гасови реализиравме еден проект во кој направивме детекција на хипоксијата во лабораторијата. Тоа е овој систем во кој овие сензори детектираат дали имаме хипоксија во самата лабораторија и доколку процентот на кислород падне испод 20%, алармира и се уклучува автоматика за доток на свеж воздух, се со цел нонстоп во лабораторијата да имаме 20,9% кислород. Добре дојдовте во првата криолабораторија со автоматски доток на течен азот во Република Македонија. Посебно сме горди на криолабораторијата. За таа цел ја ангажиравме фирмата од Италија, Sol Group, за да изготви доток на течен азот од надворешна единица. 1000 литри течен азот од надворешна единица, кој автоматски иде низ овие цевки и не дозволува ни најмала контаминација на примероците кои се чуваат во лабораторија. Овој систем е единствен во Македонија, изграден за таа намена и е втор систем во бившите југословенски републики. Јас сум многу горд што заедно со моите колеги ембриолози, под водство на примариус Трпчевски, успеавме да ја создадеме оваа лабораторија од идеја до реализација по сите светски стандарди. Ова не е само лабораторија, ова е безбедност, прецизност и доверба за секоја клетка која чуваме за иднината.